Сите патници кои вечерва со авион на Визер од Скопје пристигнаа во финскиот град Турку, се ставени во карантина и ќе бидат тестирани за ковид-19. Рита Луска, директор на Одделот за цивилна заштита на Турку, изјави дека патниците кои живеат во Финска ќе одат во домашен карантин, а за другите карантин обезбедуваат локалните власти. Сѐ уште нема информации колку од 130 патници кои пристигнаа од Скопје се Финци, а колкумина се странци. На патниците не им е дозволено да користат јавен превоз на пат од аеродромот до местото на карантин. Надлежните институции ќе контролираат дали карантинот се почитува, а за негово евентуално прекршување се предвидени казни. Финските власти претходно соопштија дека од 157 патници кои што во саботата со авион од Скопје пристигнаа во Турку, по направеното тестирање, 26 биле позитивни на ковид-19. Триесетина патници од саботниот лет се жители на Турку, а најголем дел од останатите се од регионот Усима и други делови од Финска. Иако нема официјална информација за идентитетот и националноста на заразените, финските медиуми пренесуваат дека десетина се жители на Турку.